Неколку генерации наши деца станаа замурчиња за експериментални програми. Само аплицирани во нашиот систем, но не и адаптирани на нашите можности и капацитети. Имаме учебници со непотврдени, произволни, неосновани теореми, четива чија содржина е под знак прашалник или пак уште полоша, содржина што одстапува од вистинските вредности и наведува на погрешни заклучоци. Имаме сомнително стекнати дипломи и емпириски недокажано академско знаење и звање. Што е резултатот од сето тоа? Распад на системот, младите квалитетни луѓе масовно ја напуштаат земјата во потрага по образовен систем што може да ја задоволи нивната жед за знаење и по општенствен систем кој што напредува благодарение на нивните знаења. Македонски доктори, инженери, програмери, архитекти, биолози, физичари, економисти секојдневно придонесуваат за напредокот на некоја земја, а Македонија тапка во место.